Домот на културата во изминатиот период и покрај пандемијата оваа година продолжи да работи со почитување на сите оние пропишани протоколи од здравствените власти, од Министерството за култура. Во наредните минути, заедно со директорката на оваа институција, госпоѓа Јулијана Туриманџова, ќе направиме една слика, ретроспектива на се она што е сработено во изминатиот период, меѓутоа ќе најавиме и активности кои што ќе следат во Домот на културата. Благодарам што сте дел од оваа емисија. Ви благодарам и вас за вашата емисија. Сакам да кажам дека Дом на култура и во услови на пандемија работи и ќе продолжи да работи, почитувајќи ги сите протоколи кои што не ги дава Министерство за култура на Република Северна Македонија. А сега ќе се осврнам на претходните години со работењето во делот на настани и манифестации на Дом на култура. Значајната активност култура постојано се промовира и поддржува со сите своји жанрови и форми на комуникација во нашата земја. Граѓаните на општина Кавадарци ја сакаат културата и со право може да се каже дека се достоинствени да се носат со истата. Јавната општинска установа Дом на култура Иван Мазов Клима од Кавадарци ги активира и успешно ги реализира сите оддели, како од ликовно-галериска дејност, театарска дејност, филмска дејност, фолклорна дејност, литературно-издавачка дејност, па се до едукативна за најмладите и пошироко, трибини и многу друго. Што значи, колку повеќе културни избиднувања, толку се повеќе се шири духот и разбирањето на сите животни процеси што се тема и предмет на културното творештво. Располагајќи со голема сала од 260 нови седишта, мала сала со 150 седишта и галерија, во Дом на култура се одржуваат многобројни театарски простави, фолклорни, ликовни изложби, настани од музичко-сценски дејности, представи, литературни читања, промоции на книги и друго. А сето тоа со голема посветеност од граѓаните од градот и општината. Вработените во оваа институција со голем ентузијазам се вклучуваат во реализација на програмата и со нивна континуирана соработка и инспирирана организираност во многу придонесуваат за културниот живот на градот да го издигнат на едно завидно ниво. Јавната општинска установа Дом на култура Кавадарци во соработка со градоначалникот и Совет на општина Кавадарци е главен организатор, носител и поддржувач на сите културни манифестации, кои се основна потреба за културна надградба на граѓаните во нашата општина. Сега ќе се осврнам подетално во претходните години, почнувајќи од 2017 година, па се до 2021 година по дејности на позначени настани кои се одржале во Дом на култура Иван Мазов Климе и, како што спомнав, со целосна поддршка од градоначалникот и Советот на општина Кавадарци. Тука, во 2017 почнувајќи би ги спомнала Божичниот концерт, Априлијадата со големо карневалско дефиле, одбележување на големиот христијански празник Великден со великденски хепенинг кој секојаш се одржува на градскиот плоштад, арт хепенинг, меѓународната ликовна колонија со над 70 ликовни уметници од земјата и од странство, Кавадаречка културна есен со над 60 активности. Сега, во делот на визуелните уметности, во 2017 реализиравме изложби на врвни ликовни уметници, како што се Новица Трајковски, Павле Кузмановски, Осман Демири, Глигор Васков, Мирјана Узунова Костојчинова, Стефан Алтаков и Лаура Димитрови, професори од Ликовната академија од Софија, Република Бугарија и многу други. Би сакала тука да ја споменам и работилницата за изработка на мозаик со Димитрина Ѓошева од Република Бугарија. Во делот на театарската дејност во 2017 година беше премиерно изведена театарската представа Стојардеси во режија на Диме Коцевски, која најде на голем одзив ки публиката во Кавадарци, се репризираше повеќе од 10 пати, како во градот, така и во неколку градови низ републиката. Од музичко-сценската дејност би сакал да го споменат настапот на оркестарот на АРМ,
меѓународниот фолклорен фестивал со настап на Кут Мирча Ацев, кој исто така се одржа на градскиот плоштад. Со фолклорни ансамбли беа тогаш од Полска, Белорусија, нашиот фолклорен ансамбл Тиквеш. Исто тука би го спомнала концертот на градскиот хор Вардар, концертот на Весна Дуганова и Серджо Лаконе од Италија, насловен како романтична вечер, концерт на Билјана Камчева, настапот на ансамблот на народни игри и ора Танец, кој се одржа исто така на градскиот плоштад, дуо Скупи и многу други настани. Продолжување на соработката со амбасадата на Република Германија во Македонија со денови на новиот германски филм, како и соработката со македонската кинематографија Катавеј и Узенгија, ја одбележуваат филмската дејност во 2017 година. Продолжувам со 2018. Голема поддршка и соработка добивме од градоначалникот и Советот на општина Кавадарци, кои максимално се заложија оваа културна институција да ги продолжи програмските активности, кои во голема мера се реализираат со тековните години наназад. Почнуваме со театарот. Премиера на Пасивно пушење во режија на Јордан Витанов. Представата најде на голем одзив кај публиката и истата учествуваше на фестивалот во УП Србија, каде што доби награда за најдобра представа во делот на аматерскиот театар. Истата се репризираше и во Ковин, Република Србија, како и во Пустец, Албанија. Премиерно се изведе тука и детската представа во 2018 година Ромео и Јулија во режија на Микица Јелова, која привлече големо внимание ке младата пак популација. Музичко-сценската дејност во 2018 ја започнавме со годишниот концерт на фолклорниот ансамбл Тиквеш, продолжувајќи со концерт на Трио Джентламен повод денот 8 март, големиот концерт, тука би го спомнала исто, на националниот ансамбл Танец, концертот на Страшо Темков и Миле Каровски, одбележување на 100 години од реѓањето на Никола Бадев со повеќе културни друштва, како еден од позначајните настани и други од музичкиот дел. Визуелната уметност, односно ликовно-галериската, ја одбележуваме со опусот на животот и делото на големиот Глигор Чемерски. Изложбата на ликовни уметници од Република Турција, 4 автори беа тогаш. Илина Арсова, изложба на Илина Арсова. Изложба на Луан Зенки, Владимир Симоновски. А еден од поголемите беше и перформансот, ликовниот перформанс кој се одржа во Малиот парк на Револуцијата на професорот Орхан Чебрејоглу од Република Турција, кој беше исто така во склоп на меѓународната ликовна колонија Кавадарци Михајло во 2018 година. Во 2019 година се повеќе се продлабочи и продолжи поддршката од градоначалникот и Советот на општина Кавадарци. Се со цел кавадаречката публика да биде запозната со нови културни изданија, а при тоа градот да заживее и да се доближи со културата на едно завидно ниво, како што се поголемите градови во Македонија. Музичко-сценската дејност ја одбележавме со голем гала концерт од Национална опера и балет, како и балетска представа, исто така со актери од Националната опера и балет. Концертот на Билјана Камчева и Дино и Мери, концертот на групата Езерки, Хрватско-македонско друштво, кои што беа наши гости исто така во Дом на култура. Фолклорниот ансамбл, тука би го спомнала, во 2019 година, нашиот фолклорен ансамбл Тиквеш, кој работи и функционира при Дом на култура, постигна врвни резултати. Со нивните настапи, донесувајќи награди од нивното представување во Панаѓуриште, Република Бугарија, во Битола на фестивалот Елинденски денови, како и во Велес на Интернационалниот фолклорен фестивал. Покрај многобројните настапи на фолклорниот ансамбл Тиквеш, оваа година се одржаа и кавадаречки фолклорни средби со учество на повеќе фолклорни друштва,
како и настап на ансамбл Македонија. Затоа, со право можеме да кажеме дека нашиот фолклорен ансамбл Тиквеш представува и е вистински културен амбасадор од Кавадарци. Продолжувајќи со традицијата, за прв пат Кавадаречка културна есен во 2019 година доби еден подруг формат, кој што беше насловен "Дојди, види, па раскажи". Секојдневно се реализираа настапи и настани од сите области во културата. Кавадаречка културна есен траеше околу 40 на дена, значи имавме околу 40 на настани во 2019 година. Визуелните уметности континуирано се реализираа во текот на цела 2019 година. Можам да набројам, значи, некои од нив, како што беше 60 години живот, 40 години творештво на магистар Владимир Темков, изложбата на Адријана Мациев, Сонја Ставрова, млад ликовен уметник од Кавадарци, меѓународна ликовна изложба Мост, како и изложба на фотографии во соработка со унгарската амбасада на Република Македонија, која беше поставена во холот во галеријата на Дом на култура Кавадарци. Во делот на театарската дејност можеме да се пофалиме дека имаме 4 премиери во 2019 година, од кои беа 2 детски премиери, детски театарски представи, и тоа Волшебникот од Оз и Снежана и 7 џуџиња во режија на Микица Елова. Како и 2 премиери за возрастни, од кои едната беше театарската представа Откол накол во режија на Диме Коцевски и Професионалец во режија на Ненад Витанов од Велес. Представите се реализираа повеќе пати, а публиката беше задоволна и расположена. Во делот на филмската дејност би ја спомнала повторно соработката со германската амбасада во Република Македонија и деновите на новиот германски филм, како и проекциите на македонските филмови, кои што во 2019 беа номинирани за награди и се репризираа неколку пати во Дом на култура. Тоа беше документарниот филм Медена земја и Врба. Да не ја заборавиме тука и литературно-издавачката дејност со промоциите на книгите на Љупчо Јолевски, Радио, Аница Колевска, Спомените на татко ми Ивче, Синиша Станковиќ, Малски приказки, Љубомир Грбевски, како и нашиот сограѓанин Лазар Каров, Срцето на душата. Континуирано и во 2019 се одбележува и големите настани, како што беше Божичниот концерт, одбележувањето на Свети Трифон, повторна апрелијада со големо карневалско дефиле, одбележување на христијанскиот празник Великден со великденски хепенинг кој повторно се одржа на градскиот плоштад, арт хепенинг и секако големата меѓународна ликовна колонија Кавадарци Михајлово 2019. Во 2019 година како новина во Дом на култура отворивме и работилници од сите дејности со ученици од основните и средните училишта од градот, а тие работилници беа од областа на театарот, фолклорот и ликовно-галеријската дејност. Сега, во 2020 година, можам да спомнам дека 2020 година беше година во која се соочивме со пандемијата COVID-19. Но и покрај тоа, Дом на култура со вработените, со голем ентузијазам и почитувајќи ги протоколите за работа дадени од Министерство за култура на Република Северна Македонија, продолжи да работи и да ги извршува програмските активности што беа зацртани, но сепак со намален број на посетители и се во рамките на мерките за заштита од болеста. Во 2020 година повеќето настани ги реализиравме на отворено, кои што беа на градскиот плоштад и во дворот на Домот на културата. Би ги спомнала концертот на Трио Джентламен, кој се одржа на отворено на градскиот плоштад, Брасет квартет, концертот на традиционална чалгиска музика, оркестар Атни, Митко Алексов од Кочани и Тијана Јаневска, вокал од Кочани. Им помогнавме за одржување на фестивалот на детски песни Гроздоберче. Исто така се одржи голем
концерт на балетското студио Венес, со наша подршка од Дом на култура и градоначалникот и Советот на општина Кавадарци. За прв пат, пред почнувањето на пандемијата, во месец февруари се одржа и етнофестивалот во соработка со гости, учесници од Ковин, Република Србија и основното музичко-балетско училиште Лазо Мицев Рале од Кавадарци, а сето тоа беше под иницијатива на градоначалникот и Советот на општина Кавадарци. Сметам дека по завршувањето на оваа пандемија, повторно ќе продолжиме со одржувањето на овој настан и да прерасне во една голема традиција. Во 2020 година работењето на фолклорниот ансамбл Тиквеш беше намалено и работеше во услови на пандемија со протоколи за работа кои што ни ги даде, како што ви кажав, Министерство за култура. Но се одржа работилница која што сакам да ја споменам од областа на фолклорот за деца со посебни образовни потреби во соработка со основното општинско училиште Страшо Пинџер од Кавадарци под менторство на Методи Глигоров, етнокореологот кој што работи во Дом на култура Кавадарци. Во визуелната уметност се реализираа изложбите на Симона Манчева, Киро Јосифов, Љупка Галаска Василев, Љупчо Илиевски, Горан Јованов, Александра Кокотович од Белград. Оваа година, поради настанатата ситуација со пандемијата COVID-19, ликовната колонија Кавадарци Михајлово се одржа со скратен временски рок од 4 дена и со ограничен број на ликовни уметници. Ликовните уметници твореа во дворот, летната бавча на Дом на култура, секако почитувајќи ги протоколите за работа за заштита од болеста. Тука би го спомнала и рок арт хепенингот кој исто така се одржа на отворено на градскиот плоштад, исто така со творење на ликовни уметници од Република Македонија и делата беа поставени на плоштадот. Во делот на театарот се продолжи со репризно издание на театарската представа Професионалец, а на градскиот плоштад се реализира уличниот театарски перформанс Ноќ во музејот во режија на Микица Јелова. Со протоколи за работа во затворен простор се изведе театарската представа Малиот принц во режија исто така и адаптација на Микица Јелова. По барање на публиката повторно се проектираше и филмот Медена земја, како и филмот Дедо и внук, македонски филмови. Имавме и неколку промоции на книги, меѓу кои беа промоцијата на книга на Марта Димитров од Кавадарци, Шардоне и шпагети карбонара, промоција на книга на Цветанка Колева, на Анита Димитрова и слично. 2021 година повторно продолживме да работиме во услови на пандемија, не застанавме, одржавме 2 премиери, театарската представа Не се клади на енглези, во режија на Диме Коцевски, и детската театарска представа Авантурата на принцезата Лили. Отворивме неколку изложби, се одржа и поетски и ликовен конкурс. Сега сакам да ви споменам во делот на реконструкциите во Дом на култура Кавадарци во 2020 година се изврши промена на кровот на театарските простории и оградување на дворот, и сето тоа беше со обезбедени средства и поддршка од буџетот на општина Кавадарци и поддршка од градоначалникот и Советот на општина Кавадарци. А воедно сакам да споменам дека исто така со средства од буџетот на општина Кавадарци беа обезбедени и народни носии за потребите на фолклорниот ансамбл Тиквеш, како и музички инструмент тапан. Беше набавен музичкиот инструмент кој исто така е за потребите на фолклорниот ансамбл Тиквеш. И на крај сакам да им се заблагодарам за поддршката на сите, посебно на општина Кавадарци, на градоначалникот и на Советот за успешно реализирање на програмските активности и капиталните инвестиции во Дом на култура Кавадарци. Слушнавме директорке за бројни активности во изминатиот период. Кавадарчани или кавадарци живее со овие културни настани и е меѓу ретките градови
каде што има изобилство на настани, како од театарот, така и од ликовната уметност и се она што значи културно живење. Колку Домот на културата има кадровски потенцијал за лесно да ги совлада овие програмски активности кои што се предвидени во текот на годината? Домот на културата има доволно кадровски потенцијал за справување со овие и одржување на овие настани и сметам дека со голем ентузијазам сето тоа се работи, со голема поддршка од вработените на Дом на култура и сметам дека сите настани ќе бидат одржани во најдобар ред и успешно реализирани. Споменавме дека имате поддршка во реализирањето на програмските активности од градоначалникот и советот. Недостигаат ли понекогаш финансиски средства за остварување на плановите? Па видите, финансиски средства никогаш не се доволни, али нашиот градоначалник и советот на општина Кавадарци се секогаш расположени и стојат позади нас во делот на обезбедување на тие финансиски средства и решавањето на проблемите кои што стојат во Дом на култура. И сметам дека во иднина истото ќе се случи, со нивна поддршка би се реализирале и дел на нови настани, нови капитални инвестиции и развојни програми кои што ни се зацртени во Домот на културата. Имаме ли нешто на што треба да ставиме приоритет кога е во прашање реконструкција на просториите, како на галеријата, така на ова киносала и така натаму? Или веќе работите се горе-доле подсредени? Работите се подсредени во Дом на култура, дел, но сепак недостигаат дел од работи што треба да се набават и поддржат, така да имаме потреба од набавка на нова опрема за озвучување и осветлување, за кое што разговарав исто така со градоначалникот и советот и кои што ветија дека ќе се набават таа опрема. Исто така во делот на малата киносала баравме да се набави нова 3D киноопрема со цел да се анимира најмладата публика и да се спроведат едукативни настани во делот на таа популација, да се анимира публиката што може повеќе. И сметам дека таа поддршка исто така ќе се реализира. Исто така во делот на развојните програми имаме зацртано набавка на музички инструмент пијано во галеријата на Дом на култура и при разговорот со градоначалникот исто така се расположени да не поддржат и во тој дел. Во делот на реконструкциите имаме потреба, сметаме дека треба да се реализира, да се реконструира, дворот во Дом на култура, али сето тоа ќе биде во наредната година, сметам дека ќе се реализира и ќе се поддржи. Јас ви благодарам за учеството во емисијата и ви посакувам успешна реализација на се она што го имате зацртано за спроведување до крај на оваа година. Ви благодарам и вас.